Volkswagen Gorda објави дека ја достигна пресвртницата во развојот на автономните возила. ID Buzz, опремен со оваква технологија, го напушти тест полигонот и возеше по улиците на Минхен. Во него како патник беше и извршниот директор на групата доктор Херберт Дис, кој лично се увери во напредокот. Автономното електрично комби партнерски се развива со компанијата Argo All, чии инженери во главниот баварски град моментално ги тестираат градените технологии за самостојно возење. Интелигентниот софтер ги користи податоците добиени од системот составени од 14 камери, 11 радари и 5 лидар системи. Тие заедно создаваат доста прецизна сообраќајна слика на градовите во кои автономните возила ќе ги развезуваат своите патници во иднина. А таа, според експертите од двете компании, не е така далеку. Се очекува да стане реалност веќе во 2025 година.